ние како локална самоуправа ќе го поддржуваме и понатаму ќе го поддржуваме со зголемен интензитет и со финансиски средства овој фестивал, бидејќи овој фестивал претставува културна манифестација во општина Дојран, што е по самата специфичност и на ниво на држава. Со тоа што овој фестивал се разликува од сите други фестивали во летниот период што се случуваат во нашата држава и е причина плюс да биде дополнително посетен од туристите. Туристичката сезона е во полн ек. Како стои општина Дојран во однос на капацитети и посетеност од странски и домашни туристи? Значи, да, во моментот туристичката сезона е во полн ек. Имаме посетеност од српски туристи кои транзитираат на патот према Грција. Исто така очекуваме сега со годишните одмори значително да се зголеми и бројот на наши туристи во Дојран. Значи, општината во периодот кој што помина активно работеше на средување на плажите и на централното градско шеталиште. Значи, сѐ е спремно, плажите се спремни, така да ги очекуваме туристите да уживаат во Дојран ова лето 2026 година.